Поголеми знаења, искуства и можност за директно запознавање со европскиот начин на живот. Ова се само дел од придобивките за кои зборуваат студентите кои биле дел од програмата за студентска размена Еразмус Плюс. За мене Еразмус Плюс претставува огромно искуство, пред се практичниот дел од наставата, а секако и теоретскиот дел и запознавањето со информатичките технологии. Им препорачувам на сите студенти да заминат на Еразмус Плюс, бидејќи е едно огромно искуство и се надевам дека и наредните студенти ќе имаат вакви искуства како нас и дека ќе можат да ги споделат. Освен програма за размена на студенти, Еразмус во регионот вклучи и многу млади луѓе на младинска размена во европските земји. Во текот на летото, Советот на млади на општина Штип ќе учествува во организацијата, а при тоа ќе биде партнер тело, организација во младинска размена во Финска, во која што ќе има четири партнери кои што ќе учествуваат од Република Македонија, од Финска, Шпанија и од Романија. Инаку, во моментов УГД има вклучено околу 40 професори и 25 студенти на размена преку Еразмус Плюс, а склучи и договори со над 100 универзитети за студентска размена. Универзитетот Гоце Делчев во Штип веќе 5 години успешно ја реализира оваа програма. Повише од 150 студенти се заминати во европските универзитети со кои што ние имаме склучен договор, а моментално спремаме, значи, нови 40 договори, каде што студентите од септември ќе можат да заминат таму. Овие заклучоци беа донесени на денешното одбележување на 30 години од создавањето на Еразмус програмата и 5 години од вклучувањето на УГД во оваа најраспространета студентска и младинска европска програма.